Целта на самитот е да се стимулира соработка, размена на знаење и лидерски развој. Годинава го потврдивме учеството на повеќе од 60 врвни говорници од преку 20 земји, кои во рамки на над 15 интерактивни сесии ќе дискутираат на теми релевантни за глобалната економија, но и за регионот. Ќе укажеме на најголемите економски предизвици на светско ниво, како што се трговските војни, масовните миграции, недостатокот на квалификувана работна сила и нивното влијание врз малите економии, соопштија организаторите. Првиот ден од самитот беше составен од панел дискусии посветени на образование, лидерство и успешни македонски стартапи во светот. Вчера четврток, на вториот ден од самитот, беше поздравното обраќање на годинешниот клучен говорник и представување на политиките за економскиот успех на тековната администрација на САД, Ентони Б. Ким, менеджер за истражување, уредник на индексот за економска слобода во фондацијата Heritage САД. Производството на канабис за медицински цели беше една од темите на самитот на вториот ден, имајќи го предвид зголемениот интерес за инвестирање во оваа област, соопштија организаторите. На денешниот трет последен ден врвни експерти зборуваа на теми поврзани со дигитална трансформација, примена на новите технологии во медицината, предприемништво, одговорно лидерство и други. Во изјава Кристијан Руб, портпарол на платформата Дигитална Австрија, истакна дека дигитализацијата мора да биде засебен стратегиски план во зависност од државата, гранка на индустријата, вештините на вработените и определбите на клиентите. Дигитализацијата го менува целосниот синџир на вредности, но мораме да сватиме дека дигиталната трансформација е можност, а не опасност, додава тој. Една од клучните теми беше и остврт кон најдобрите светски практики во иновативни и технолошки центри. Вчера вечер се одржала и добротворна гала вечер со која се одбележаа 10 години од формирањето на организацијата Македонија 2025. Наградата за филантропија Џон Битов постариот беше доделена на Майк Зафировски за неговиот исклучителен придонес во филантропијата и волонтеризмот, додека плакети за благодарност беа врачени на луѓето и компаниите кои возвратиле на Македонија и ја поддржале организацијата во изминатите 10 години. Собраните средства беа пренаменети кон новоформираниот фонд на талентирани студенти, беше потпишан и договор за соработка помеѓу Македонија 2025 и фондацијата Ане и Владе Дивац од Србија, со што двете организации заеднички ќе соработуваат на многу проекти од заеднички интерес.